Зареска Жаклина, реплика. Благодарам, претседателе. Почитуван колега Цуклев, навистина ме изненадува ваквиот начин на вашата дискусија, со оглед на тоа што станува збор за еден закон кој што ние и во текот на расправата за буџетот, за ребалансот на буџетот 2018 говоревме дека ние паралелно со ова што го правиме како помош на општините за нивно раздолжување, со цел да се одглават едноставно од она што со години се натупувало како долгови, за да може што најповеќе произлегува од, ето, долгови на училиштата, на детските градинки, домовите за култура и други некои потреби. Всушност, ние кажавме дека нема да ги разгалуваме градоначалниците, туку баш напротив, ќе донесеме закон, со кој што закон ќе направиме една алатка со која што ќе ги ограничиме мегаломанските на некој начин желби на градоначалниците да проектираат буџети кои што не одговараат на можностите на самата општина. Во однос на овој закон, колку за јавност, всушност станува збор за закон со кој што се ограничува планирање на сопствените приходи на основниот буџет на општините, максимализирањето на планираните сопствени приходи на основниот буџет на општините е со цел елиминирање на отстапување на фискалните параметри во однос на проекциите, како и за ограничување на прекумерното трошење. Значи, на овој начин ние овозможуваме, односно го ограничуваме мегаломанското размислување дека нешто може нереално да се направи, односно, што би рекол народот, ги ограничуваме со тоа што тие во буџетирањето треба да планираат тоа што треба навистина и што можат да го направат. Да си ја пуштат ногата колку што им е долга чергата, а не да прејудицираат се нови и нови задолжувања и на тој начин и во иднина да имаат проблеми самите општини со натрупани долгови. Што се однесува до начинот на финансирање, односно блок дотации кои што се даваат од државата во општините за самите училишта. Знаеме дека таа формула, и се согласувам со вас, навистина е една од причините за големите долгови на училиштата. Заради тоа, навистина треба да се размислува, ево ве поддржувам во насока на тоа, на барање на поинаква формула со кој што би се давале блок дотациите во општините на основ на во образованието. Значи, сакам да кажам дека навистина како интересен е начинот на кој што вие од ВМРО-ДПМНЕ знаете да ги извртите работите од нешто најубаво и најчисто, најкоректно да направите највулгарно. Точно ова е алатка со која што ќе ги контролира, ќе се контролираат самите општини, колку можат, како можат да не навлегуваат повторно во се нови и нови долгови. Ви благодарам.